треба активно учество в работата на локалната самоуправа и внесувањето на одлуки, за да дознаеме дека секоја одлука е во согласно со нашите потреби. Затоа, вклучете не сега. Јас сум креативец. Ми треба простор за изразување, за докажување, за покажување. Вклучете не сега. Сакам да се активирам во младинските организации, да се напредувам и да ги користам нивните услуги. Обезбедете ни простор за наше усовршување. Вклучете не сега. Во 2009 година се слава 30 години од усвојувањето на Конвенцијата за елиминација на сите форми на дискриминација кон жените. Почитувајте не нас младите девојки и придонесете за подобрување на нашата положба во општеството. Заедно да го промовираме принципот за еднаквост помеѓу мажите и жените. Вклучете не сега. Вклучете не сега. Кампања за учество на младите во процесите на креирање политики.